Германски од збор цитер. Цитер се пишува со з. Зитер. Цито се мисли да се тресеш. Од ладно, од хладноче или од страха, од страф. Цитер или формата du zitelst, ти се тресеш. Citerst, ц го ставаме на страна, citerst, македонски, терст, тересит, тресит, тресе. Затресет, на почетко тоа з. Затресет, затресет. Значи, затресет, затресит, зитерст, цителст, зитер, цитер. З се чита погрешно со ц, која би било з, јасна работа, македонски збор, значи нешто што се тресе, од ладно, или од страв, ти испадне гола жена пред тебе, се извинува мечка, лавица, мечкиште, ти се тресеш него, како? Значи, македонски збор.